Мустафов. И сега можност за Ѓорѓиев, шанса, 1:1. Каков прием на Пепи Ѓорѓиев, 76-та минута. Она што претходно споменав, мора да бидат во вакви ситуации фудбалерите на Сирекс многу поприсебни, голема празнина во одбраната на Шкендија. И сега сѐ од почеток, 76-та минута, Силекс успева да израмни преку Пепи Ѓорѓиев на 1 спрема 1. Паѓаат во вода сите оние акции, теренска надмоќност, многу повеќе шанси кои го имаше екипата на Шкендија, но и за домаќините има многу време до крајот, како и за гостите од Кратово. Да видиме уште еднаш. На рап на дозволена позиција или не, немаше подигнато знаменце, чисто додавање за израмнување преку Ѓорѓиев. Да. Нема да коментираме, има судии. А во меѓувреме